Ево данас е код нас Денес сме кај малиот Никола, кој веќе со години наназад има проблеми со диоптријата која не е адекватно решена. Имено се работи за многу висока кратковидост, која е само делумно решена со очила така да останал еден поголем степен на слабовидост. Ние денес ќе направиме лазерска процедура на двете очи со која на ова момче ќе му овозможиме и ќе му дадеме шанса да ја развие функцијата на видот. Затоа што тој има само 15 години и голем проблем во училиштето. Да ја прашаме мама Славица каков е проблемот со видот на Никола. Кога го приметивте првиот проблем? Шта сте ви као проблем, кад сте приметили први пат проблем? Прв пат од 2001 година. Од тогаш носи очила, со тоа што носеше очила со погрешна диоптрија, која не одговараше за неговите очи. Тој се помалку гледаше. Не беше адекватно лекуван. Дури не сакаа ни да ни кажат дека постои можност тоа да се спречи, лекува. Дека постои операција и дека тоа се работи кај нас, а не само во светот. Така да затоа сме овде. Со ваша помош, со Божја помош, тој конечно да гледа, да биде свој, да се игра, да учи, да се дружи со другарите, никој да не го избегнува. Да слушнеме што има Никола да каже за тоа и што очекува од оваа процедура. Дали се плаши, како се чувствува? Па добро. Дали се плашиш? Не. Дали очекуваш да ги симнеме очилата? Да. Дали твоето друштво очекува да те види без очила? Да. Кажи ми, како учеше досега? Имаше ли проблеми? Кој ти помагаше? Ми помагаше брат ми. Брат ти помагаше. Учеше со тебе. Колку години има брат ти? 16. Еве, гледаме дека Никола со помош на постариот брат ги совладувал училишните проблеми. Ние сакаме да започнеме една голема програма за решавање на проблемите кај децата. Ова е хуманитарна акција со која сакаме да му помогнеме на Никола да се ослободи од своите очила. Не толку поради естетски причини, туку од функционални причини. За да се даде адекватна корекција, затоа што очилата за решавање на проблемот на високата кратковидост -12, апсолутно не се решение и тој на тој начин е подкорегиран и одземена му е шансата видниот потенцијал да му се развие. Во исто време, на овој начин сакаме да ја започнеме оваа програма и на огромен број на деца на нашава територија, да им дадеме шанса, да се бориме заедно со нив против овој огромен проблем кој се вика слабовидост. Светските студии, студиите на професорот Аутрате и другите студии кои се создадоа потоа покажаа дека овој проблем може да се реши и тоа со рефрактивни процедури навремено. Ви благодарам. Какви очила носеше досега? Со диоптрија. И каква е разликата сега без очила и каква беше пред тоа? Па сега подобро гледам кога читам, кога возам велосипед. Можам да се возам, а порано не можев ни да читам. Порано не можеше да учиш, брат ти помагаше. Да. А сега, дали можеш да читаш? Можам. Можеш да читаш. Како ти е сега кога ќе се видиш во огледало и немаш очила? Дали се смееш? Да. Дали ти е поубаво? Па поубаво е без очила. А какве си научено носио до сада? Диоптријата му беше -12 на левото и -8 на десното око. На 16 март оваа година, последен пат ни рекоа дека на Никола му изгорел очниот нерв, дека операцијата не се работи нигде во светот, но дека се живее со тоа. Јас не верувам во тоа и затоа дојдов овде. Да подсетиме, Никола е многу добар ученик во седмо оделение. Тој е многу добар. Не можел сам да учи, брат му му помагал. Да, брат му. Некогаш јас. Некогаш и сам учеше. Кога дојдовте овде во Свети вид, дали верувавте? Што помисливте? Па, дојдов да видам што ќе ми кажат. Не верувам во тоа што ми го рекоа тамо.
но кога дојдов овде, диоптријата не беше она која ни ја кажаа претходните доктори. Имаше сосема поинаква диоптрија. И како што гледате, Никола не ги носи очилата, благодарејќи на оваа болница, на докторите. Така да постои надеж. Не могао сам да учи, брат му е читал. Сам, брат, некад ја, некад се и сам учио. Кога се дошли овде у Свети Вид? Дошли овако са верен, што приметивте да вие? Мислили. Дали приметивте некои промени од операцијата до сега? Како да не? Јас сум среќна. Детето ми е среќна. Тој е сосема поинакво дете. Некогаш кога ќе го видам се збунувам. Се уште не можам да верувам дека не носи очила и дека сам гледа. Значи, тоа што ви го рекоа докторите во март месец, што велите сега на тоа? Што да кажам на тоа? Што да кажам? Се работи за многу висока диоптрија, минус 12 на едното око и на другото минус 8. Значи, во исто време постои голема разлика помеѓу едното и другото око. Во таквата ситуација, стандардниот начин на корекција, како што се очилата, со што Никола дојде, се неприфатлива варијанта поради проста причина, што окото со поголема диоптрија свесно мора да се подкирагира. Значи, намерно да му се намали диоптријата која ќе носи на очилата, за да се воспостави некој вид на рамнотежа помеѓу едното и другото око. Што значи тоа за окото со повисока диоптрија? Ако не постои адекватна максимална корекција, окото автоматски е осудено на слабовидост. За жал, тоа е начин на корекција кој постоел многу години наназад на нашето подрачје. И ден денес е така. Меѓутоа, современата светска офталмологија не дозволува повеќе застапување на ваквите стари ставови. Пред деценија и пол активно почна да се совладува проблемот со решавање на проблемот на слабовидост кај децата. Во овие случаи, каде што е неадекватната корекција причина за слабовидост. Нажалост, тоа е начин корекција кој е многу година уназад постојано. Значи, постојат ситуации со вродена слабовидост, со вродени когенитални, тоа е вродени малформации, каде што не можете ништо да направите, ниту хирурски, ниту на друг стандарден начин. Но во овие случаи, кога се работи за некорегирана диоптрија, денес е неприфатливо да се негува слабовидоста, затоа што се знае во старт дека тоа око ќе биде со помала функција. Дакле, постоје ситуација со уроденом слабовидошто, со уроденим конгенитальним, односно, со уроденим... Што конкретно е направено кај Никола? Која диагноза му е поставена и што се работеше? Бидејќи е тоа така наречена анизометропија, разлика во диоптријата на очите, едното око станало слабовидо. Бидејќи тој има 14 години, а видот интензивно се формира од третата па до осмата година, има шанса тоа максимално да се извлече. Трудовите во светот покажуваат дека кај децата никогаш не можете да ставите точки и да кажете «Сега не можеме ништо да направиме». Значи, ние на Никола со ласер му ја симнавме таа диоптрија и на овој начин постигнавме фантастични резултати. Доби вистинска корекција, адекватна слика, подобра, поквалитетна слика од онаа што ја имаше со очилата. Никола денес, 15 дена по ласерската корекција, успеа да прочита и некој ред повеќе од тоа што максимално го можеше со своите очила 15 дена порано. Тоа е огромен успех, бидејќи станува збор за дете со висока диоптрија на 14 годишна возраст. Кој е вашиот совет за родителите со деца кои имаат слични проблеми, значи висока диоптрија и голема разлика помеѓу очите? Јас можам да дадам совет онака како е прогласено на големите светски конгреси, затоа што тоа денес на големо е топ тема. Со голем број на трудови на највисоките светски конгреси, токму борбата против слабовидост на овој начин и примената на ласер во корекција на диоптријата кај децата. Значи, светскиот став на современата офталмологија е дека мора што порано да се почне во ситуациите каде што постои ваква голема разлика. Тоа е така наречена амбиогена миопна изометропија. Ова го велам поради офталмолозите која следат оваа програма. И тоа е главната индикација за ласерска корекција на диоптријата кај децата.
oprava borba protiv slabovidosti na ovaj način. No isto takav u situaciji te koga na dvete oči postoji visoka dioptrija od prosta pričina, što je jednostavan način koga so takva korekcija se dobiva kvalitetna slika. Bilo koja druga korekcija so kontaktni leći kaj malite djece je nevozmožna. Očilata na nekoj način je iskrivuvaat slikate i normalno to je informacija koja mozokot ja dobiva, a v sušnost nije odgovara na vistinskata situacija. Znači, najpribližan, najkvalitetan vid se dobiva s ova laserska korekcija. Normalno, тоа не ја исклучува потребата за понатамошен ангажман и работа со детето, во случај да постои голема анизометропија. Родителите мора да сватат дека мораме да продолжиме со понатамошните третмани, со системот на затворање на подоброто око, како би му дале шанса на послабото око да гледа. Ако ја симнеме таа висока диоптрија, тоа око ќе може да ги искористи своите видни потенцијали. Ако ставиме очила со подкоригирана намалена диоптрија, ние тоа дете во сам старт сме го осудиле на слабовидост. Да постои велика анизометропија, родители морају схватити да мораме наставити со оклузивним третманима, значи со системом затварања болјег ока, како би дали шансу слабијем оку да гледа. Ako skinemo tu visoku dioptriju, to oko će moći da iskoristi svoje vidne potencijale. Ako stavimo naočare sa podkorigovanom, sa smanjenom dioptrijom, mi smo to dete već u startu osudili na slabovidost.